Производителите на зелко Струмичко во екот на бербата бараат стабилни откупни цени. Револтирани се што трговците преку ноги менуваат без да бидат информирани. Тврдат дека за една цена се договараат, а за друга се врши продажбата. Сега на магазиновик не знам, не пише белешка, цена. Ке видиме кај ке, и сите това го исто говорат. На делни цени нема. Само за на магазинот ставам така да се знае, а не вреда това што е ставам за инспекција. Друго не вреда ништо. Денеска кажува дека 25 динар сега да свалят цената, сега ќе видиме на магазино как ке. По вчерашните протести и блокади во Струмичко Муртино, Министерството за земјоделство ги седна на маса производителите и трговците. Договорија да се формира тело кое ќе има за задача да ги информира земјоделците ден предходно за евентуална корекција на откупните цени. Да тоа се прави пред предпоставки дека можно е да дојде до пат на цената ден пред тоа да се разговарат, да се запознаат и ако дојде до пат на цената, поради кои причини е тоа? Дали од страна на од пазарот кај што се извезува или пак не само тоа, но исто така изборувајќи и за квалитетот, каква во моментот зборувавме за каква зелка да се бере од која големина. Во меѓувреме, трговците дале цврсти гаранции дека наредниве денови зелката во Струмичко ќе се откупува по цена од 25 денари за килограм. Цената е таа и моментално ќе се откупува на 25 денари. И ако има потреба за помала цена, ние ќе бидеме известени, ќе бидеме заедно со нив. Они да деа предлози што ќе се бара и на која цена ќе се бара, од нас е да ги спуштуваме и да им го дадаме това што го терат на 25 денари. Проледната зелка од Струмичкиот регион овој период се извезува во Русија, Романија, Полска, Белорусија и Украина.